Де што настањувавте стреба со Унијата на Млади Сили, каде што ги промовирахте, кратко на проекти од лидерот на фамородопање, Никола Буревски, но и најавите нови. А, токму така, денес Унијата на Млади Сили, а, овде као дохрид, заедно со директорот а, на Агенција за Млади Спорт, Маријан Спасевски, имаме целодневна агенда заедно со младите охридјани. Ние денеска разговаравме за проекти, за младински политики, разговаравме за решенија на потребите на младите, а не разговаравме за деструкција, за црни сценарии, за уништување на нашата држава. Знаете дека пред година дена имавме една кампања каде што прибиравме а, идеи од сите млади за нашата програма за предстојните избори. Од тие проекти а, би ги издвоил мегапроектите од а, таа кампања, 40 мегапроекти, од кои дури 27 се фокус само на студентите, кои што се наш битен сегмент, Кај младите би издвоил три проекти, како поважни во Охрид, тоа е Конгресниот центар, еден одличен проект за сите млади охриѓани, но и за сите млади од нашата држава. Би издвоил спортската сала која што треба да се изгради во Универзитетот Свети Аполстол и Павле, тука и скейт паркот кој што веќе е влезен во програмата за 2017 година тоа се проекти одлични за Охридјани тоа се проекти кои што а влеваат доверба кај младите а токму овие проекти а, младите ги гледаат и ни даваат доверба баш заради нив а Можеме да видиме дека од другата страна опозицијата се расфрла со ветувања, со разноразни проекти, дека ќе направат вака или онака, но во ниту еден случај не, видов, не видовме како ќе го сторат тоа и на кој начин ќе го направат. Така да, ова е уште еден показател, а, оние проекти кои што до сега ги имаме реализирано, дека а, Влева доверба кај младите и младите неколку изборни циклуси поред ни ја даваат довербата токму нас. Ние сме партнер со младите, како во МРО ДПМН, така ќе продолжиме и во Иднина и ќе ги слушаме и понатака сите нивни а, потреби и ќе бараме решенија за нивните потреби. Господин Спасиски, се ски вашето обраќање пред младите, дека Охрите е еден од градовите каде што најпаке од инвестициите преку агенцијата за млади спорт влегува да тука во градот. Дефинитивно владата предводена од ВМРО-ДПМН во изминативе десетина години покажи и докажа како треба да се работи во интерес на граѓаните, пред се во интерес на младите луѓе. Мора да потенцирам дека агенцијата за млади спорт во изминатите неколку години инвестираше многу во подобрување на постоечката и во изградба на нова спортска инфраструктура овде во Охрид. Денеска имаме една средба со младите луѓе од општина Охрид токму на овие спортски терени кои што пред некој месец ги, ги изгради агенцијата за млади спорт, тоа се трите тениски терен и едното повеќе наменско игралиште. Но нашата вкупна инвестиција до сега во Обштината Охрид изнесува некаде околу 72 милиони денари или нешто повеќе од милиони 200 000 000 евра. И тука секако се обфатени изградбата на спортската сала во селото Вилгошти, поставувањето на вештачка трева на футбалското игралиште, изградбата на новија три тениски терени повеќе наменското игралиште и изградбата на фитнес зоната која што подоцна ќе ја посетиме, но на што е многу битно е дека во моментов се гради можеби најкапиталниот спортски објект кој што во изминативе на години се изградил во Република Македонија, а тоа е затворениот пливачки базен во Охрид, кој што беше една долгогодишна, да не речам децениска желба а, и со на голем број охриѓани пред се љубителите на водените спортови. И јас верувам дека до изградбата некаде до 2018 година Охрид ќе доби едно капитално спортско издание кое што ќе биде ќе ги реинкарнира практично спортовите по кои што Охрид беше препознатлив, тоа се пливањето и ватерполото, но тука нема да застанеме. Веќе избравме фирма изведувач за изградба на две нови повеќе наменски спортски игралишта и по добивање на